Čoveče, po jedna nedela pauza, even je vo čumu, vo malku izmenet sostav i so malku izmeneta scenografija. Публика нема, публика сте вие почитувани гледачи, зашто темата е помалку или повеќе деликатна и очекувам дека телефонските контакти со вас ќе бидат поинтензивни. А зашто се работи? Денеска 9 мај. Ден на Европа. Ден на победата на фашизмот. Ден кога оваа стара дама беше почеток и крај на антифашистичкиот отпор. Ова е ден кога континентот го навести своето обединување. Војната заврши, но процесот на проширувањето на Европската унија се уште нема граници. И дали дефинитивно ќе бидат граници. На 9 мај од овие два предизвици се обидовме да најдеме заеднички именител. Можеме ли во предвечерието кога нашите аспирации за членство во Европската унија стануваат жестоко најавени и во внатрешниот политички и на надворешен план, да бидеме сепак дел од европското семејство со нашите трауми. А траумите во Македонија произлегуваат во периодот по антифашистичката борба. За многумина останува и натаму енигма кои се страдалниците кои беа жртви на комунистичкиот терор, како што обично се вели, кои се прогонетите кои страдаа заради идејата на ВМРО или Голема Македонија или Самостојна Македонија, кои се луѓето кои и натаму имаат или ги открија своите црни досија за своите денови на обстојување и работење. Зошто и на каков начин интелектуалците молчат за своите доушнички амбиции или работење за тајните служби, за кодошењето на своите сопријателни, автори и така натаму. Вечерова еден состав кој има историски и актерски карактер, условно кажам. Научници и луѓе кои се страдалници. Во студиото на А1, односно во студиото на Чуму, се професор Вилета Ачовска. Добро вечер, професорке. И историчарот Исамедин Азизи од Институтот за историја, асистент кој подготвува магистерска работа на тема албанците меѓу прогонетите албанци меѓу двете светски војни. И се разбира луѓето кои го почувствуваа, да речам директно или индиректно теророт на постфашистичката комунистичка власт во Македонија. Тоа е Евтим Гашев, публицист, економист, кој веројатно ви е препознатлив по своите полемични текстови и колумни. Борис Попѓочев, мојот колега, долгогодишен новинар и дописник на Нова Македонија од Москва, чиј родител Богдан Попѓочев беше познат велешенец и чија историја има контраверзно педигре. И Зоран Велјановски, навидум ништо не ви значи, може би за малкумина значи нешто и Крсте Велјановски, неговиот родител, но фактот дека тој го обезбеди досието на својот татко следен од тајната служба на Македонија и на Југославија со 900 страници, така? 990 страници. Добро беше за сите. Уште еднаш ви благодарам што одвоивте време во ова вторнична вечер. Професор Ачовска, прогонетите, првата книга, што станува со интелектуалците, втората книга? Втората книга. Па ја подготвуваме, но е многу деликатна, бидејќи кога сведоците се живи, боговите молчат, нели? Се отварат многу контраверзи, многу лични драми кај луѓето. Ние бевме изненадени со колегата какви жестоки реакции наидовме на првата книга, макар што во таа книга ништо спектакуларно нема, ништо нема ново, само систематизирано нешто што се случувало во Македонија за време на војната и период, еден период после војната, но се вознемира и премногу духови, многу јавувања, многу вознемирени личности. А можете да си замислите колку ќе бидат вознемирени дури со втората книга во која многу светли ликови на нашата повоена историја, интелектуалци и така натаму треба да бидат жигосани дека биле во функција да собират податоци за своите најблиски колеги, пријатели и така натаму. Доста е болно, но ние се надеваме дека ќе биде научно издржано, аргументирано,
но не можеме да бегаме од она што е како постојна документација или подкрепа ќе го имаме. Ќе бидеме ограничени. Мислам дека научно-истражувачка работа партиска дискредитација, а нешто некому не годи веднаш на луѓето им става така. Мислам дека отркнавме на партиска дискредитација. Мене за мене се ирелевантни таквите етикетирања. Јас како историчар имам доблест да ја кажам вистината, а се дистанцирам од сите етикетирања, а постојат вакви или такви. Кои се големите имиња во постфашистичка Македонија кои би можеле да ги рангирате како жртви на движењето? Жртви на движењето. Она прва плејада творци на македонската држава, сите беа жртви на собствената држава, почнувајќи од председател на Президиумот на АСНО, Методи Андонов Ченто, па додаден Павел Шатев, Панко Брашнаров, Венко Марковски, така натаму. Сите беа творците на македонската држава и сите трагично завршија во тој еден нов создаден систем за кој воопшто тие не сонува дека ќе бидат жртви во собствената држава. Значи, тоа се сепак имиња на творците на македонската држава беа прво уништени, а поте на плејада млади студенти, ученици, интелектуалци кои се најдоете во затворите на повоена, во логорите на повоена Македонија, односно Југославија. Се за сите, бидејќи секој на индивидуален начин чепка по архивите на досијата кои се отворени, беа достапни еден период, сега веќе не. И за историчарите, и за вас, како луѓе кои семеното стебло или како интелектуално кредо се обидувате да ја објасните ова енигма посткомунистичка на гилотирање на луѓето. Лесно ли да се стигне до архивите? Поп Ѓорчев. Вие работите сега една монографија за својот татко Богдан Поп Ѓорчев. Ајде да објасните кој е Богдан Поп Ѓорчев. Татко ми е виенски дипломец, лекар, дипломира 1930 во Австрија. Таму за време на студии е еден од основоположниците на македонската младинска тајна револуционерна организација, тоа е ММТРО. 24-30 Виена е седиште, центар, стечиште на разни опции, ВМРовски и други. Со своите поделености, како што за жал и денес како имаме. И од група студенти од Македонија формираат нова организација, таа ММТРО, која веднаш да скокнам неколку децении, дури во 2000 година успеа да влезе во една од книгите, академик Ивар Катарджиев напиша многу позитивна оцена во една своја книга Македонија против Втората светска војна, во која првпат се даврати и на улога, на позитивната улога на таа организација и рече дека дезините шенови оделе по патот на Гоце Делчев и Даме Груев. Како заврши Богдан Поп Ѓорчев, вашиот родител? Заврши на стрелиште 1945 година во јануари, на чело на 50 души. Како член, првото обвинување му е, има една антидатирана пресуда, која е накрено напишана, леки се стрелани без судење, заврши со удар од токмак, бидејќи после 3-4 истрела на тие 53 души во таа јануарска ноќ, меѓу 15 и 16 и 45 година, они се стрелани на едно, така да, само на момент, на Валешка случај ќе се вратиме назад, да. Е една еве само да кажам тоа. Уште само на одговор на прашањето. Како сега кога ќе пркате по архивската граѓа, доаѓате до неа? Многу тешко. Се занимавам веќе неколку децении со тој проблем и никако да го докрајчам, затоа што прво нас не ни се дадени се уште пресуди. Кој што секој што треба да ги добие. И ја копам од пресуди понатака. Последните десетина месеци, 9 месеци, работа во архивот на Македонија и во ИНИ, во моите библиотеки и читални, и со специјална дозвола успеав да добијам пристап од таа документација, меѓутоа морам да кажам дека таа е доста масакрирана, да не речам, а објаснуваат моите домакини дека тоа што го има, само тоа го добиле од полиција.